Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер и добре дојдовте. На почеток на Дневникот гледаме кои настани го одбележаа денот. Обвинителството работи со српските колеги во истрагата за нелегалната марихуана. Власта и опозицијата во клинч, едните со обвинувања за одгледувањето, другите за наводниот шверц. Доживотен затвор за штипјанецот кој во алкохолизирана состојба си уби сопствената мајка. Една недела Сейф Сити, изречени 5000 казни, најголем дел за брзо возење. 22.000 возачи биле спасени од дозволеното пречекорување. Претениците утре ќе дојдат на работа пеш. ССМ почнува со блокади со барање за минималец од 600 евра и пониски функционерски плати за 80%. А во тема на денот фокус на новиот закон за високо образование, какви промени тој ќе донесе, што ќе значи ова за студентите, ќе добијат ли поквалитетен високообразовен процес. Наши соговорници Бленди Ходај, председател на Форумот за образовни промени, Александар Николовски, поранешен председател на студентското собрание. Останете со нас, почнува Дневник. Заплената на 40 тони марихуана се уште во голем дел е предмет на шпекулации и меѓусебни обвинувања меѓу партиите. Обвинителството првпат се огласи по една недела од обелоденувањето на случајот, но не откри многу за истрагата која се уште трае и за која велат дека се координира и со властите во Србија. Власта обвинува опозицијата за процесот на одгледување, опозицијата пак власта за наводниот шверц. Александар Спасовски известува. Запленети 40 тони марихуана, постапката продолжува, се сослушуваат сведоци и се прибираат докази. Тоа се сите детали кои обвинителството за организиран криминал ги сподели по последната акција, која за неколку дена ги испразни магацините на две плантажи во Скопје и Струмица. Во насока на целосно утврдување на фактите и околностите, предметниот обвинител од обвинителството за организиран криминал е во комуникација со обвинителството на Србија, со цел размена на информации од значење за постапката што ќе помогнат да се утврди евентуална поврзаност на двата случаи и потеклото на марихуаната, се вели во соопштението на обвинителството. Во отсуство на официјални информации, партиите си ја префрлаат одговорноста. Бидејќи фактите укажуваат дека без подршка на структурите на власта, МВР, царина и други институции, ваква огромна шверцерска операција би била невозможна. Затоа е паниката во власта. Каде се јавувал Заев при запленетите 5 тони дрога во Србија? Зошто на брзина Филипче се упатил кон југ? Случајот ќе биде комплетен само ако јавното обвинителство ги истражи сите аспекти, меѓу кои и поврзаноста на Заев и Филипче. Премиерот Мицкоски вчера откри дека еден поранешен министер спротивно на законот го изменил правилникот за начинот на одгледување на марихуаната. На тој начин, како што објасни Мицкоски, овозможил да се одгледува марихуана во неконтролирани услови кои се знаело дека не може да произведат производ од кој потоа би се произведувало масло. Марихуаната потоа се криела во отпадот и се изнесувала од плантажите. Најави дека утре владата ќе донесе одлука по која институциите ќе влезат во сите компании кои имаат лиценца за производство. Александар Спасовски, Сител телевизија. Доживотна казна затвор му изрече основниот суд Штип на штипскиот угостител Стојан Чезарков, познат како Грофот, за убиството на неговата 84 годишна мајка. Судот утврди дека убиството било извршено со нож во август оваа година, а обвинетиот самиот се пријавил неколку часа по чинот. Ова е трета доживотна казна изречена во Штипскиот суд од 2020 година навам. Доживотна казна затвор за штипскиот поранешен угостител Стојан Чезарков, во јавноста познат како Грофот, за убиството на својата 84 годишна мајка Марија Заркова. Судот утврди дека Зарков го сторил кривичното дело убиство во раните утрински часови на 8 август, пошто самиот се јавил на бројот на итни повици по 2 часот. Според одите во постапката, убиството било извршено со нож кој обвинетиот и претходно го користел во случаи поврзани со семејно насилство. Обвинетиот Стојан Чезарков од Штип за стореното кривично дело убиство, член 123 став 2, точка 2, став 1 од КЗ, се осудува на доживотен казна затвор. Во изречената казна затвор светува и времето поминато во притвор, сметано од 8.8.25 година, кога му определена мерката притвор, се до трајањето на притворот, односно до правосилноста на пресудата и од почнување со издржување на казната затвор.
Зарков во минатото во повеќе наврати бил осудуван за кривични дела семејно насилство врз неговите родители. Во текот на судењето, обвинетиот во 2 наврати изјавил дека не се сеќава дека го сторил делото. Пресудата беше соопштена во отсуство на обвинетиот, кој во моментот се наоѓа во притвор во казнено-поправната установа Куманово. Од 2020 година до денес, ова е трета изречена казна до животен затвор во Основниот суд во Штип. За Сител, Трајан Ристовски. Словенечки лекари денеска сведочеа дека кај онколошки пациенти во Македонија биле давани терапии без конзилијарно мислење, со нецелосна медицинска документација и спротивно на утврдените протоколи. Според нивното вештачење, на 51 пациент, само еден имал целосна историја на лекувањето, а во повеќе случаи погрешна или задоцната хемотерапија довела до напредување на болеста. Давање лекови без конзилијарно мислење на комплетна историја за другите болести и хемотерапија која го кратела животниот век на пациентите. Ова се само дел од неправилностите кои ги откриле лекарите од Словенија кои по барање на обвинителството анализираа како тројцата обвинети онколози ги лекувале своите пациенти. Маја Равник и Јасмина Јордан од Медицинскиот факултет во Марибор сведочеа денеска на судењето во кое обвинети се Нино Васев, Симонида Црвенкова и Драган Јакимовски. Словенечките лекари вештачеле болнички истории на 51 пациент од Македонија, но како што рекоа во судницата, за само еден постоела комплетна документација за текот на лекувањето. Генерално медицинската документација за пациентите беше нецелосна. Во голем број случаи наведено е дека пациентот добивал лек, но без да е забележано дали е направена анамнеза, клинички преглед или конзилијарно мислење. И во судницата се анализираа историите на болеста за секој од пациентите. Според словенечката докторка, онколошките болни добивале погрешна или задоцната терапија. Целокупното лекување со имунотерапија и хемотерапија без индикација докажано водело кон напредување на болеста што е констатирано со документацијата. За одбраната на водите на докторката од Словенија биле теоретски. Комбинацијата и менување на терапијата, обвинетите онколози често ја правеле и заради недостиг од лекови на позитивната листа. Кој може да предвиди уште колку време пациентот ќе живее за да каже како што кажа вештакот, не смее више да му се дава терапијата, он е готов. Ви слушнавте и самите. Тоа е толку ригиден став кој што во нашата онколошка пракса морам со гордост да кажам не се применува, него е многу пофлексибилен и затоа имаме резултати на преживување повеќе од 5 години. Идниот месец ќе сведочат и доктори од Србија, кои по барање на обвинителството проверувале како нивните колеги од Македонија лекувале онколошки пациенти. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Една недела Сейф Сити, изречени 5000 казни, најголем дел за брзо возење. 22.000 возачи биле спасени од дозволеното пречекорување. Претениците утре ќе дојдат на работа пеш. ССМ почнува со блокади со барање за минималец од 600 евра и пониски функционерски плати за 80%. За само една недела камерите на Сейф Сити евидентирале 5000 сообраќајни прекршоци, од кои најголем дел се за пребрзо возење. Регистрирани се над 150 минувања на црвено светло, како и исто толку возачи со истечени возачки дозволи. Во истиот период, во рамки на дозволеното одстапување биле толерирани над 22.000 возила. Тамара Дичовска. Сейф Сити системот функционира веќе една недела. Камерите покажаа дека најчестиот прекршок кој го прават возачите е токму возењето со брзина над дозволената. Во ова една недела полицијата напишала близу 5000 казни, од кои дури 4674 се казни за оние возачи кои што возеле со брзина над дозволената. Доколку возачите не сакаат да плаќаат казни кои се движат од 15 па се до 500 евра, ќе мора да ги почитуваат новите правила. Во град дозволената брзина е до 56 км на час, додека пак на автопат полицијата ќе толерира ако возите 12 км на час над дозволеното. На црвено поминале 163 возачи, додека пак сообраќајната им била истечена на 154, зашто полицијата ги казнила. Но сепак над 22.000 возачи поминале само со предупредувачка SMS порака од полицијата дека возат над дозволената брзина, но во оние рамки каде полицијата ги толерира, а не ги казнува. За една недела откако функционира Сейф Сити, полицијата одзела дури 41 возило. Од МВР објаснува дека возилата се одземаат по насока на јавен обвинител. Полициските службеници го одземаат возилото по насоки на јавен обвинител, а натамошната постапка е во надлежност на обвинителството и судот.
Возилата се одземаат согласно членовите 297, 297А и 300Б од кривичниот законник. Инаку, според новите измени на кривичниот законник, за безобзирно правување со возило, односно под дејство на алкохол од најмалку 1,5 промили или под дејство на психотропни супстанции, возење во забранет правец или возење со брзина над 70 км/ч над дозволената, представува кривично дело за кое е предвиден затвор до 3 години или парична казна. Претходно се третираше како прекршок, сега како кривично дело, според кое МВР автоматски има можност да го одземе возилото, додека пак во судска постапка може и трајно да биде одземено. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Системот Safe City им создава проблеми на автобуските превозници кои во услови на сообраќаен метеж и без посебни ленти добиваат казни кога не успеваат навреме да поминат на зелено светло. Казните од 250 евра и одземањето возачки дозволи според превозниците може да доведат до недостиг на возачи и колапс на јавниот превоз. Бараат поголема толеранција за автобусите и технички решенија кои би овозможиле побрзо и побезбедно движење низ градот. Safe City им донесе проблеми на приватните превозници. Во услови на густ сообраќај и без посебни жолти ленти, автобусите тешко се движат низ градот, а камерите ги казнуваат дури и кога поради должината на возилото не успеваат навреме да поминат на зелено светло. Тоа ги чини 250 евро олеснување на паричникот, но и одземање на возачката дозвола. Голем е сообраќајниот метеж, имаме чекање многу, автобусите не можат да стигнат од точка А до точка Б на времено и посебно имаме проблем на сообраќајниците каде што кога имате, знаете, сообраќајен метеж, семафорот трепка зелено неколку секунди, автобусот е долг, тој додека да помине, значи има проблем, камерата ќе го слика и автоматски ни стигнуваат казни од 250 евра. Предупредуваат дека ако повеќе возачи добијат ваква казна во рок од една седмица, ќе следува колапс на автобускиот јавен превоз. Замислете за една недела 10, 15, 20 возачи да добијат таква казна и таква забрана. Значи ние ќе бидеме принудени да ги паркираме автобусите, затоа што ќе немаме замена, ќе нема кој да ги вози автобусите. Од почетокот на февруари од Кајнив само еден возач заработил казна. Од надлежните бараат автобусите да се вметнат во посебна категорија, каде ќе имаат посебен трак на толеранција. Дополнително, како решение нудат и нивниот GPS да се поврзе со семафорите, за да бидат дел од смарт зелениот бран. Со ова автобусите значително брзо ќе циркулираат низ скопските улици. Градските власти одлучија секој возач на ЈСП на кој ќе му стигне казна дека прекршил некое сообраќајно правило, сам да си ја плати истата. Ова предизвика револт кај дел од вработените. Возачите кои инсистираа на анонимност велат дека овие казни представуваат голем финансиски товар и на онака ниските плати кои ги земаат. Бараат надлежните да изнајдат друго решение. Ние прашавме во ЈСП колку возачи заработиле казни, но одговор не добивме. Габриела Лескова, Сител телевизија. Со само утре ќе го блокира собранието. Претениците на работа ќе одат пеш. Блокадите почнуваат во 9 часот со барање за минимална плата од 600 евра и намалување на функционерските плати за 80%. Синдикатите веќе најавија и нови блокади на Стопанската комора и на владата. Мартин Арсов. Работниците утре ќе протестираат, а пратениците ќе пешачат. Парламентот ќе работи вообичаено и покрај најавените блокади од Сојузот на синдикати. Затворени ќе бидат двете улици, а целта според синдикатите е пратениците да не стигнат со возила, туку да поминат покрај работниците и да ги погледнат во очи. Собранискиот спикер Гаши утринава побарал од координаторите на пратеничките групи да им кажат на пратениците да си најдат начин утре да стигнат на своето работно место без да биде нарушено правото на протест. Направена била координација и со началници на МВР за безбедносна проценка на ситуацијата. Блокадите ќе почнат во 9 часот, околу 1 час порано пред да почнат пратеничките активности. Како што кажа Гаши, на средбата со координаторите не зборувале за барањата на синдикатите. Минимална плата од 600 евра и кратење на функционерските плати за 80%. Пратениците се уште се прават глуви и слепи на иницијативата на Сојузот на синдикатите на Македонија за зголемување на минималната плата и за зголемување на останатите работнички плати за најмалку 6000 денари, но пратениците се прават глуви и слепи за последната иницијатива на Сојузот на синдикати на Македонија за намалување на нивните плати за 80% или да си ја намалат основицата за пресметка на платите од просечна на минимална
минимална плата, да дојдат и тие на минималец, па потоа да зборуваат колку е добро со минимална плата да се живее во Македонија, како и да ги намалат нивните коефициенти на сложеност. Премиерот вчера најави дека коефициентите за пресметка на функционерските плати и оваа година ќе се намалуваат, за да не дојде до нагло зголемување од над 200 евра. Предходно Мицкоски рече дека иницијативата на ССМ е неуставна и незаконска. Јавно ги прашуваме како ќе биде уставно и законски да ги намалат процентите, односно коефициентите на сложеност на нивните плати за 9,2%, а да не ги намалат за 80%. Како 9% ќе биде уставно и законски, а 80% е неуставно и незаконски. На утрешниот протест ќе дојдат и членови на УПОС, иако вчера се договорија со владата за етапен раст од 40% на платите на 11.000 вработени во државната управа, судовите и обвинителствата. Утре синдикатот на УПОС се разбира дека ќе биде во првите редови заедно со претседателот Трпе Дејановски и ќе даваат поддршка од една причина. Основна компонента на платите во управата и правосудството е минималната плата. Доколку минималната плата се зголеми за 200 евра, нивните плати ќе се зголемат за 200 евра. Од СДСМ пак велат дека власта ги оставила работниците сами во борба за гол опстанок. Наместо да го прифати предлог законот на СДСМ за минимална плата од 600 евра за сите работници, владата склучи селективен договор кој опфаќа само околу 10.000 административни службеници. При тоа целосно се игнорирани останатите јавни службеници и останатите илјадници работници во приватниот сектор, стои во соопштението на СДСМ. Освен собранието, синдикатите во четврток ќе блокираат Стопанската комора, а следниот вторник ќе протестираат пред владата. Мартин Арсов, Сител телевизија. Цените на храната на светските пазари се на најниско ниво од 2023, но кај нас поевтинување засега нема. ФАО бележи пат на цените петти месец поред, најмногу кај млекото, шеќерот и месото, додека домашниот бизнис предупредува дека евентуалниот раст на платите може да донесе и нови поскапувања. Цените на храната во светот на најниско ниво од 2023-та. Кај нас остануваат непроменети. Организацијата за храна при Обединетите нации објави дека петти месец поред храната поевтинува, а најголем пад во јануари е регистриран кај цените на млекото и млечните производи. Пониски цени ФАО објави кај шеќерот и месото, додека кај житарките има незначителен пораст од 0,2% поени. Поевтинување кај нас нема да има. Можни се повисоки цени поради притисокот за зголемување на платите, велат од бизнисот. Работници нема, платите постојано растат, а со тоа им се зголемуваат трошоците за производство. Притисокот кој што ќе дојде до сите компании, бидејќи овде не се работи само за растот на минималната плата. Тоа е една илузија, а притисокот ќе биде на сите други плати во компаниите. На крај на денот ќе се дојде во сама позиција да компаниите во не може да го издржат притисок за раст на платите, директно и конкретно ќе ги покачат цените. А тоа пак директно ќе алудира на зголемување на процентна инфлација. Колку се зголемени трошоците за живот во јануари, статистиката ќе објави крајот на неделава. Вообичаено инфлацијата се објавува на 7 или 9 во тековниот за претходниот месец, но од државната статистика вела дека поради промена на методологијата за пресметка, бројките ќе ги објават подоцна. Токму движењето на инфлацијата е еден од параметрите за законското усогласување на минималецот, кој ќе следи во март. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. Законот за високо образование е веќе објавен на ЕНЕР. Со него Министерството за образование тврди дека ќе се постигне повисок квалитет и ќе се трасира патот за враќање на нашите високообразовни институции на Шангајската листа. Во тема на денот вечерва прашуваме двајца студентски лидери. Какви се нивните очекувања од овој закон и што навистина им е потребно на студентите? Гледаме разговор на Мирјана Давидовска со поранешниот председател на студентското собрание при УКИМ Александар Николовски. Александар, како доскорешен лидер на Универзитетското студентско собрание, веќе го имаме објавено предлог текстот за високото образование, за законот за високо образование, дали е во согласност со она што го баравте и што е содржано во студентскиот манифест? Како дел од работната група за измени на законот за високо образование, можам да кажам дека дел од клучните барања на Националното студентско тело и Универзитетските студентски собрания се инкорпорирани во рамки на новите измени на законот, особено во делот на квалитетот за
високо образование, подигнување на квалитетот во делот на евалуација и кратење на големиот број на студентски програми, со тој намалување на бројот на факултети и универзитети во државата, унапредените права за избор на демонстратори, давање на приоритет на најдобрите студенти при нови вработување на универзитетите, унапредените критериуми за избор на звања на професорите, дополнително регулираните професии како што се медицина, право, стоматологија да се изучуваат само на јавните универзитети и продолжените мандати на студентските представници од 1 на 2 години, бидејќи навистина беа кратки мандатите додека се профункционира самото студентско организирање и организацијата на ниво на универзитет. Од друга страна, една од клучните цели за кои се залагавме е инкорпорација на националното студентско тело во рамки на новиот закон. Тоа се уште не е ставено во новите измени, бидејќи со него едноставно се постигнува унифицирање на сите УСС на ниво на држава и со тоа ќе можеме да бидеме дел од Европската студентска унија на ниво на Европа. Имавме ние состанок со министриката за образование и наука, повторно ќе ги поднесеме тие предлози до ЕНР и се надеваме дека ќе бидат дел од новиот закон за високо образование. Дополнително исто така не е инкорпориран предлогот на Националното студентско тело за воведување на бесплатно високо образование за сите студенти во државата како клучна цел на студентскиот манифест. Во делот на студентскиот стандард, тој е дел од Законот за студентски стандард, кој што треба да биде донесен по Законот за високо образование, кој што преку него ќе се донесат преку клучни измени, ќе се унапреди студентскиот стандард, за кој што сметаме дека исто така треба да биде што побрзо донесен. Во рамки на процесот на подготовка на измени на законов за високо образование беа вклучени голем број чинители, но сметам дека Министерството за образование и наука треба и понатаму отворено и фокусирано да ги разгледува предлозите што ќе пристигнуваат во наредниот период и најквалитетните од нив да ги инкорпорира. Така да во делот исто така на дигитализација и интернационализација се направени одредени чекори, но сметам дека по носење на законот стратешки треба да се фокусира Министерството заедно со универзитетите за подобрување на условите за интернационализација, привлекување на поголем број на странски студенти, но и во делот на автономијата на универзитетите. Да, дали новиот закон навистина зголемува автономијата на студентите или го изложува универзитетот на некој начин на поголем политички мониторинг? Во делот на автономија на студентите и на студентското организирање можам да кажам дека нема големи измени во рамки на функционирањето, освен неинкорпорацијата на Националното студентско тело, за кое што ќе поднесеме повторни измени да биде инкорпорирано, но во делот на автономијата на универзитетите, во делот на кадровска и финансиска автономија, сметам дека треба да се направат одредени олеснувања за автономијата, бидејќи во моментов универзитетите и факултетите не можат нормално да функционираат, посебно поради недостиг на клучен кадар во одредени сектори, а исто така и финансиското работење до некаде и контролирано од страна на Министерството за образование и Министерството за финансии. Кои се главните забелешки? Има ли одредби кои не беа со вас консултирани, а сепак се вметнати во овој предлог текст? Можам да кажам дека добро е што студентите беа вклучени во рамки на измените на законот и преку интеруниверзитетската конференција и преку Националното координативно тело за реформи во високото образование и на состаноците кои што се одвиваа минатата година, нашите ставови беа јасно пренесени и сето тоа што е ставено во законот е сконсултирано со нас како представници. Она што недостасува, кажав, тоа е Националното студентско тело и размислување за воведување на нов концепт за финансирање на високото образование, односно воведување на бесплатно високо образование, кој што не би бил огромен трошок за државата, а сепак ќе обезбеди социјална правда за младите. Александар, ти благодарам за овој разговор. Хвала ви на вас. Тоа беше Александар Николовски, поранешен председател на студентското собрание. Со мене во студиото Блинди Ходај, председател на Форумот за образовни промени. Добро вечер, благодарам што сте. Добро вечер, фала за поканата. Го поздравивте објавувањето на законот, неговото креирање. Која е вашата генерална оценка? Потребна ли е воопшто промена? Треба ли да имаме ново законско решение за високото образование?
Мислам дека време беше да се отвори дебатата и дискусијата за нов закон за високото образование, поради тоа што знаеме дека во изминатите години имаме назадување на квалитетот, постојано назадување на квалитетот на високото образование. Имаме хиперпродукција на професори, веќе не знаеме кој не станал професор во нашата држава. И токму заради овие две клучни причини беше битно и е важно да се отвори темата и дискусијата за новиот закон за високото образование. Иако ние како Форум за образовни промени сметаме дека за жал законот е така поставено што не е рамноправен за сите и е многу недемократски направено заради тоа што една недела по објавувањето на законот во ЕНЕР уште не знаеме кои професори беа во креирањето на предлог закон за високото образование и требаше. Вие како студенти не бевте вклучени? Не. Впечаток дека имало вклученост на студенти? Не бевме воопшто вклучени во делот на креирањето на законот. Ние како Форум за образовни промени сме пратиле предлог амандмани во септември 2024 на еден состанок со министерката Јаневска, но ниту еден од тие амандмани не се вклучени во законот. Да повторам уште еднаш, ова на нас ни личи како една конклава на доживотни професори се собирале за да го направат еден предлог закон на каде тие ќе бидат привилегирани пред сите други актери на високото образование во земјата. Добра, законот воведува обврска од повеќе научни трудови, објавувања во списанија со импакт фактор. Зошто тоа не е, еве вие велите ќе создаде вечни професори, нели тоа е некој механизам да го подигнеме нивото на високообразовниот кадар, да ја зголемиме нивната продуктивност и да има подобра селекција, за да не биде како што велите, не знам кој не стана професор, веројатно некој не сакаш. Да. Пред да го одговарам тоа, за да не биде дека само критикуваме, ние го поздравивме предлог закон за тоа што има многу добри и позитивни решења во истата. Првото што мора да го потенцираме што веќе на некој начин се одредува што е јавен интерес за државата и дека само јавните универзитети може да имаат одредени факултети како што е медицински факултет, правен факултет, архитектура, градежен, што се многу битни за едината на државата. Ова е многу еден добар исчекор што го имат направено во предлог законот. И второто што за нас е пребитно е тоа што веќе Агенцијата за квалитет во високото образование не е вклучено во законот за високо образование и се во некоја процедура за креирање на нов закон, а ова е многу битно заради тоа што Европската асоциација за квалитет во високото образование вика дека мора да има посебен закон за агенцијата и мора тоа да биде независно од сите други чинители. За жал, само ова пред да ви одговорам на тоа, моментално председател на Агенцијата за квалитет во високото образование е професорката Христина Серафимовска, што цело време на пример е професорка што повеќе седи во партискиот штаб, од што треба стварно да се занимава со науката. Нас ни е битно да имаме професори што се занимаваат со науката, не со професори кои се портпароли на одредени политички партии, исто така професори што или се во митизи или во партиските штабови. Ова е битно и се надевам дека во новиот предлог закон не е нетипично универзитетските професори се бават и со политика. Мислам, не е ниту забрането, не е ниту нешто чудно. Професорите нека се занимаваат, но луѓе што се во делот каде што треба да се акредитираат студиски програми, факултети и универзитети не смеат да се дел на политичките партии, кога знаеме дека има политички партии што одредени луѓе имаат други интереси во одредени факултети што може на некој начин да се привилегираат. Ајде во делот на квалитетот на тој високо образован кадар, дали ова нема навистина да е подобри селекцијата? Нема да е подобри за тоа што кажав во почеток дека предлог законот изгледа дека ги привилегира една група на професори, а тоа се доживотните професори. Според академската структура на универзитетите 2024 и 2025, 57% од академската структура се редовни професори. Со предлог законот вика дека ако утре ќе стане во сила законот, тие воопшто немаат, ќе бидат исклучени од целиот предлог закон, што значи дека ова за реизбор на 7 години нема да важат за 57% на
професорите. И ова може да се толкува на две важни начини. Првата причина зашто е ова така е заради тоа што ние сме сигурни, тоа го исажуваме, но денеска не можеме да ви даваме бројка, но знаеме дека повеќе од половина од доживотните професори што ги имаме сега, не ги исполнуваат условите што сега ги има новиот предлог закон. И второ е некоја тентатива да се заќутат редовните професори за да не зборуваат против овој закон, за тоа што знаат дека ќе станат доживотни професори со овој закон и некој не може да ги чепка и да им каже зашто вие сте многу замрзливи, не сакате да правите наука. И ова може да го потврдите. Имаше поминатото такви реакции? Колку реакции имаше изминатите денови и изминатата недела од страна на редовни професори, доживотни професори во однос на темата на критериуми. Немаше, заради тоа што тие ќе бидат воопшто нема да бидат чепкани во делот на унапредувањето или во делот на реизборот на. Чи практично ние ќе поставиме повисоки критериуми за идните професори, но нема да ги имаме истите очекувања од постоечките. Да, значи како ќе биде ова е, ако вие утре сакате да станете доцент, вие треба да имате поголеми критериуми и повеќе научна влијателност, повеќе од твојот ментор што ќе го имате, за тоа што сигурно вашиот ментор ќе биде некој што воопшто не објавува и не знае ниту на англиски за да објавува на англиски и ќе се очекува од вас за да имате ментор некој што има помалку квалитет од вас, вие да поставувате поголем квалитет за да станете доцент. За тоа кажав, ова е една предлог закон направено од конклавата на доживотните професори, само за тие да не бидат чепкани од ова, а другите да може да ги поминат сите овие услови што се поставени и што за некој од тие, например, H-индексот нема воопшто логика да стои во истиот предлог закон. Видов во вашите забелешки, амандмани, како што велите на ова предлог решение, дека реагирате на одредбата со која владата дава претходно позитивно мислење за статутите на универзитетите. Ова го толкувате како обид за мешање во автономноста? Зошто е спорно, бидејќи на крајот повторно одлуката собранието е предвидено да ја носи, односно финалната одлука одобрувањето? Така, ја не знам дали постои во некоја земја, освен во тие што се автократски, владата да дава прво позитивно мислење, па потоа собранието да ја усвои статутот на еден универзитет. Се знае, има устав, имаме поделба на власт, знаеме што е законодавно, знаеме што е извршната власт, знаеме дека извршната власт е избрана од страна на законодавното и не можете да имаме извршна власт да има повеќе ингеренции од законодавната власт и да каже на законодавната, видете, имаме и ние предлог статут на Универзитетот Свети Кирил и Методи, пред вие да го усвоите, собранието е усвојувач на универзитетите. Така, затоа што е основач. Да, основач на универзитетите. И сега владата ќе му каже на собранието, на тие што го избра владата, дека чекајте, ние ќе даваме прво позитивно мислење, па потоа вие ќе можете да ја усвоите предлог статутот. За ова нема воопшто логика и ова е на некој начин нарушување на автономијата на самите универзитети, но за жал веќе никој од универзитетите не реагирале за овој дел што е еклатантно мешање во автономијата на управување со универзитети. Ништо што мене ми фати око, тоа е оној дел од законот кој предвидува укинување на студиски програми, доколку за нив има само 2-3 студенти, практично ако нема интерес. Но ние се соочуваме со недостаток на кадар во одредени области, тоа области кои што стратешки се значајни за државата. Например, македонистика, речиси никој не студира. Дел од природните науки, особено во креирањето на наставен кадар потоа во основните и во средните училишта, училиштата не можат да вработат наставник по многу предмети затоа што не се создава доволно кадар. Зарем ќе ги укинеме овие наставни програми затоа што нема никој интерес. Дали не сметавте дека можеби е добро да се поттикне стипендирање напротив и креирање на кадар дури и кога не постои голем интерес и не се сметаат за никои професии потоа кои ќе бидат доходовни или кои ќе бидат просперитетни, но се значајни за нас? Не може да се
покрене квалитетот во високото образование со укинување само. Значи, треба да има одредена стратегија како да се постави во однос на одредени области. Во делот на тоа што студиските програми со помал број на студенти да се укинуваат, немаат воопшто логика. Зошто? Заради тоа што државата знае и е свесен, Министерството за образование и наука, кои се тие студиски програми што државата има дефицит. Тие се физика, географија, другите што вие ги спомнавте, македонистиката, јазиците и понатаму, и овие се исклучителни важни. Фактот што нема доволен број на студенти што се запишуваат е поради тоа што нема перспектива во однос на тоа што може да направат. Во развиени држави, во физика, во географија идат по над 500, над 1000 луѓе да студираат таму, заради тоа што државата одвојува пари за науката, за истото да се направи. Вие не можете да влезете во некој ресторан што минимум нешто во мени ви е 100 евра, да влезете со 10 евра. Не можете да направите така науката. И е многу битно, државите во Европска унија, например Франција и Германија, го имаат тој начин на менаџирање со делот на студиските програми што имаат мал број на студенти, особено за Македонија што е мала земја, да се спојуваат студиските програми од повеќе факултети заради тоа што на тој начин и ќе има повеќе студенти во еден конкретен универзитет, но исто така и квалитетот на академскиот кадар ќе биде повисок заради тоа што ќе има од другите универзитети исто така во тоа. На тој начин може да се менаџира делот на дефицитарните студиски програми. Укинувањето нема смисла, заради тоа што, например, еве да го земеме македонистиката како студиска програма во филолошки факултет има по 2, 3, 4 студенти. Ако државата моментално има ризик од страна на Бугарија за негирање на македонскиот јазик, и ако вие го укинувате македонистиката, тоа значи дека и вие го поддржувате идејата што го има соседната држава за негување на македонскиот јазик, затоа што самите го негуваме македонскиот јазик како таков. И затоа нема смисла. Мислам дека министерката имаше лапсус во незината обраќање во делот на укинување на студиските програми, затоа што е многу битно да има една стратегија за спојување, а не укинување на истите. За крај, имаат ли студентите глас и дали овој закон ќе го подобри студентското учество во носењето на одлуките? Самиот факт што воопшто студентите не беа вклучени во креирањето на предлог законот е индикатор дека воопшто не се приоритет студентите и предлог законот не е направено за да бенефицираат студентите. Во законските одредби воопшто нема спомнато за националното студентско тело, што е во национално ниво сдружување на сите универзитетски студентски собрања. Ова заедно со универзитетските студентски собрања и со организацијата што го водам сме се потрудиле цело време да го ставиме, затоа што е многу важно сите студенти да бидат здружени во национално ниво во однос на нивните барања и потреби. Самиот факт што не се вклучени значи дека државата не сака да ги гледа студентите обединувани во една структура, заради тоа што можеби тоа представува закана за нивните фотели. Вленти Ходај, ви благодарам многу за анализата во овој дневник. Фала за поканата уште еднаш, ви благодарам. Два нови случаи на шуга се регистрирани помеѓу професионалните војници во касарната во Велес, со што бројката на заразени се искачи на 4. Од армијата информираа дека болеста не потекнува од касарната, туку е внесена однадвор. Според епидемиолозите, заразените војници се пратени на домашно лекување, а други лица немало потреба да бидат ставени во изолација. До сега има 4. Во изолација нема, сите 4 се пратени на домашно лекување. Другите се наоѓаат во единицата и се добри без симптоми. Тоа не е карантинско заболување, потребно е само да биде издвоен болниот и да биде на домашно лекување, само да има посебен кревет, посебно легло. Друга поголема изолација не е потребна.
Ги следиме секојдневно останатите слушатели на курсот, секојдневно ги прегледуваме. Кој има некои промени, некои симптоми, веднаш се упатуваат и на специјалист на дополнителен преглед. За сега немаме такви. Условите кои што се во армијата, односно во касарната, се сосема задоволителни и се согласно правилото за сместување и ред во армијата. Така да се запазени сите процедури од страна на армијата за сместување на припадниците. И сосема доволни војнички услови за сместување и ред. По повеќе од 3 децении државата добива имотни листови за 7 државни вили на Водно и во Охрид, а започната и постапката за легализација на земјиштето и објектите наследени по распадот на СФРЈ. Државната ревизија утврди сериозни слабости во евиденцијата, финансиското работење и управувањето со имотот на Созара, вклучително и разлики во залихите и нерегуларности во бифеата. Директорот на Созара тврди дека дел од проблемите се наследени и дека состојбата се подобрува. По повеќе од 30 години Македонија добива имотни листови за 7 државни вили, 3 на Водно и 4 во Охрид. Службата за општи заеднички работи отпочнала постапка и за легализација на земјиштето и објектите по распадот на СФРЈ и заминувањето на JNA која припаднало на Македонија, како и имотот во соседните земји. Директорот Томовски вели дека делумно се согласува со наводите на државната ревизија која во последниот извештај нотира слабости во проценката и водењето на евиденција за средствата и земјиштето со кои располага службата. Легализацијата за вилите во Одно 1, 2 и премиерската вила, тоа се 1 и 2 преседателска, другата премиерска, веќе имаат имотен лист со трајно користење на службата за општи заеднички работи, додека на минатата седница на влада помина легализацијата и на Охридските вили, тоа се исто премиерска преседателска и уште 2 вили кои што се во Свети Стефан. Надевам дека за брзо време ќе го решиме и тој проблем, она што реално го имаме, да го имаме, она што го немаме, барем да знаеме дека не е во наша собственост. Според податоците од ревизијата за 2024 во бифеата на службите не се издавале фискални сметки, а парите не се сливале во државната каса. Томовски вели ваков проблем имало само 2 недели од неговото доаѓање на позицијата, потоа се функционирало, а профитот сега е зголемен за 300%. Во извештајот ревизија констатира и разлика од близу 70.000 евра или прехранбени залики во магазините на владините бифеа што ги има на хартија, но не и во реалноста. Томовски потврдува дека постојат разлики, но детали што се случувало и дали станува збор за злоупотреба, вели нема да споделува бидејќи во моментов БЈБ води постапка. Созара доставила целосна документација до ревизија дека во цело се почитувале постапките и околу возниот парк. Службата располага со 45 нови возила на лизинг, а од 220 стари возила, 104 веќе се расходовани. Ние организираме разни настани, по овие возила ни се потребни околу организација на тие настани, дел се за странски делегации, дел се за наша употреба, курирски служби и слично. На лизинг имаме 45 возила, тоа се оние Шкода Суперб кои што ги возат практично министрите, државната администрација и делегациите кои што ги пречекуваме. Тоа блиндирано возило се користело од 2017 па до ден денеска се користи. Да, доста е старо и можеби треба да се набави ново. Не сме размислувале на таа работа. Томовски смета дека потребна и набавка на нов државен авион со поголем капацитет, бидејќи состојбата со државниот лирџет со кој располагаме е во лоша состојба и поради честите дефекти многу ретко се користи. Иако ревизорите забележале голем број на ангажирани лица преку приватни агенции за вработување, определено време и договор на дело, Созара тврди дека во моментов само 2 лица се привремено ангажирани. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Владата почнува диалог со УНЕСКО на највисоко ниво во обид да го зачува статусот на Охридскиот регион како светско природно и културно наследство. 4 месеци пред новиот извештај, министрите и градоначалниците на Охрид и Струга во Париз ќе ги презентираат мерките против прекомерната урбанизација и дивоградбите. И покрај дополнителниот рок што го доби државата, ревизорите предупредуваат дека урбанистичкиот хаос и натаму останува сериозен проблем. Владата почнува диалог со УНЕСКО на највисоко ниво. 4 месеци пред годинешниот извештај на организацијата, министрите Николовски, Муцунски, Љутков и Хоџа, заедно со градоначалниците на Охрид и Струга, ги презентираат активностите со кои државата се бори да го зачува статусот на Охридскиот регион како природно и културно наследство. На агендата се средби со генералниот директор и други високи представници на УНЕСКО. Очекувам овие 2 дена да ги добиеме гледиштата и погледите на одговорните луѓе во оваа значајна меѓународна институција
и после тоа секако кога се вратиме дома да работиме на имплементација. Не зборуваме за ставање било кој дел или целиот Охридски регион под било што, зборуваме за една комуникација, еден диалог кој што го почнуваме. Иначе одлуките УНЕСКО ги носи еднаш годишно, тоа е едногодишното собрание кое што обично се случува на крајот на јуни, и ние затоа од сега сакаме да ја фатиме работата, за не се случува као претходни години, да кога ќе дојде извештајот во јуни, тогаш да се саднираат одредени работи или да се бараат одредени решенија. Затоа уште во февруари доаѓаме за да имаме време до јуни заеднички да работиме. УНЕСКО минатата година не го стави Охридскиот регион на листата светски наследства во опасност. Наместо тоа и даде рок на државата уште една година да се справи со претераната урбанизација и нелегалните градби. Дека во градот владее целосен урбанистички хаос потврди последниот извештај на државна ревизија за 2024. Општината нема урбанистички планови за 20 населени места. Не се превземаат мерки за отстранување на бесправно изградени објекти, особено во заштитените подрачја. Урбана опрема се поставува без дозволи, платени комунални такси, детектираа ревизорите, додека од општината тврдат дека постапуваат по нивните препораки за надминување на ваквите неправилности. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.